Почитувани гледачи, добра вечер и добре дојдовте во уште едно ново издание на емисијата Ваш термин. Знаете дека секогаш сме тука за вас и со вас за да ве информираме за сите оние проблеми кои што се случуваат во секојдневието со вашето здравје. Бидејќи веќе подолго време актуелна е состојбата со коронавирусот, а последниве некако 2 недели, така речено, некако почна да опаѓа бројот на заболени од коронавирус, меѓутоа, тоа не значи дека треба, нели, како што велат и надлежните, да се опуштиме. Вирусот е секако се уште широко распространет и треба се уште многу да се внимава и да се почитуваат сите оние препораки кои што се доставени од Комисијата за заразни болести, а прифатени од владата. Сакам во ова последно издание од 2020 година некако да го заокружиме сепак и да одговориме на повеќе прашања кога станува збор за актуелната состојба со коронавирусот, за тоа како се третираат пациентите во болнички услови, зошто е голема смртноста, кои се најчестите компликации кои што се случуваат, за третманот и воведувањето на новите лекови кои што се воведува од страна на Министерството за здравство, ивермектинот, дали веќе е вклучен во лекувањето. Потоа за сите оние пациенти кои прележале коронавирус, дали после тоа имаат некои последици по здравјето, за престојните празници, дали повторно можат да ни предизвикаат зголемување на бројките и уште многу други прашања. Ке говориме со мојот денешен соговорник, а тоа е доктор Злата Мехмедовиќ, кој што е специјалист по трудова медицина и е субспецијалист пулмолог, меѓутоа кај да е веќе ќе ја заврши својата специјализација и уште повеќе што е директно вклучен во работата во ковид центрите на интерните клиники. Доктор Злата, јас ти благодарам. Знам дека беше до 16 часот на работа во ковид центарот, меѓутоа успееве да дојдеш и да ја реализираме оваа емисија се со цел да ги информираме нашите граѓани. Секогаш со задоволство, знаете дека се што можам да направам во врска со било што може да се даде како пожелна информација и потребна информација, а поврзана во врска со кризава која што еве не засега речиси година дена, сум секогаш расположен да го дам. Така, јас напоменав сега пред малку во најавата дека веќе некако се намалува бројот на новозаразени, што реков не треба тоа да не опуштим, или треба понатаму да се однесуваме како да бројките се високи, за да можеме нели да се избориме со овој вирус. Меѓутоа, како вие еве чувствувате ли дека нема многу пациенти, како е во однос на вашата работа и вклученоста? Се чувствува ли дека е намалена бројката? Да, значи во изминативе неколку дена навистина може да се почувствува олабавувањето кое што се јавува како резултат на намалување на бројките пред на хоспитализирани пациенти кои што имаат COVID-19. И тоа е навистина охрабрувачки за нас. Ние можеме да земеме здив од долгите месеци кога имавме 4-цифрена бројка на новозаразени, па и болничките капацитети беа исполнети до последното место, буквално се бараше место повеќе за да може да се смести некој пациент во ковид центрите. И тие ковид центри кои што во тој момент прима негде околу 200 до 250 пациенти кои што може да бидат хоспитализирани. Во овој момент речиси капацитетите се преполовени и навистина тоа не само од аспект на тоа што имаме намален обем на работа, ни дава простор да можеме и повнимателно да ги следиме пациентите. И дека ние не ги следевме со внимание и во изминатиот период затоа што на себе пациент се посветуваше посебно внимание. Меѓутоа е многу полесно кога не работите под притисок на времето, да треба да одговорите на одредена терапија, на променена терапија, на одредена дијагностика. И навистина за нас овој период кога имаме вакви бројки и ваков број на хоспитализирани пациенти, е период во кој што можеме да кажеме дека и продуктивност и ефикасност се зголемува. Така да за нас се надевам дека овој период ќе има тренд се уште на намалување и дека овие капацитети ќе бидат се помалку и помалку потребни на јавното здравство, со цел да навистина ставиме еве барем заприка на едно поглавие од кризата и да тргнеме кон тоа да ја ставиме конечно точката на оваа криза. Так, доктор Злата, кај нас се говори дека сме една од земите која што е нели со висока смртност од COVID-19. Се говори дека секој починат ако е нели позитивен на COVID-19 се завидува како таков. Имате ли увид, бидејќи сте вклучени еве директно во процесот на лекување на хоспитализираните во болниците, зошто е толкова смртноста? Што се случува? Какви компликации најчесто настануваат, што доведуваат до смртен исход?
Една од работите кои што ги спомнавте, тоа е дека заведувањето на секој оној кој што ќе биде постмортем, Така. по смртта регистриран како ковид позитивен, а се зима постмортем бриз кај секој кој што е починат. Е од аспект на тоа да се води точна евиденција на бројот на оние кои што биле преносители на вирусот. Тоа не значи дека биле инфицирани, биле позитивни или дека болеста кај нив била причина за смртта која што настанала. Меѓутоа, водењето на точна епидемиолошка слика за тоа како се развива епидемијата кај нас, го оправдува начинот на кој што тоа се прави во нашата земја, и не е тоа само во нашата земја, повеќето земји кои што ги слушаат препораките на Светската здравствена организација, се уште се кои што дефинитивно ние по пат на обдукција не е докажано дека акутен респираторен дистрес синдром или било какво друго системско откажување е поврзано со оштетување како резултат на влијанието на коронавирусот. Од аспект на тоа, јас гледам на тоа дали смртноста е зголемена, можам да дека има разлика во начинот на кој што пациентите споредено со останатите ако сакате светски центри кои што имаат утврдено протоколи за третман на пациенти. Конкретно кај нас се практикуваше на ковид центрите употребата на протоколот на Роберт Кох институтот од Германија. Понатаму тој Роберт Кох институт имаше многу сличен протокол со Хрватското здружение на лекари и Хрватското здружение на инфектолози, кој што исто така беше практикувано во ковид центарот. Сега се употребува еден протокол кој што е на Virginia Medical School, амерички протокол кој што исто така е лесно адаптибилен на наш, што ги опаќа практично сите оние лекови кои што не се достапни и диагностички мерки кои што не се достапни за да можеме полесно да ја проследиме болест. Не гледам клиничка причина зошто е зголемена смртноста. Затоа што тие протоколи, тие лекови се достапни не се достапни на нас како што им се достапни и на хрватите, и на германците, и на американците. Единствената причина која што можеби би била поврзана со смртноста би требало да биде подлабоко анализирано од Министерството за здравство и пред се во насока на тоа како се регистрираат и како се тестираат оние кои што се докажани како позитивни носители на коронавирусот. Меѓутоа тоа е за една поинаква анализа која што би требала да даде одговор на она вечно прашање кое што ние се уште како индивидуалци не можеме да го одговориме, а системот би требало да го одговори зошто смртноста во нашата земја е толку голема. Така. Доктор Злате, мислам познавам луѓе кои што се изборија со болеста, многу имаат антибиотици консумирано во текот на лекувањето. Дали тоа мора така да биде, бидејќи нели знаеме дека сумомедот практично ако се користи една доза, дека после тоа нели треба долго време да не се консумира антибиотик. Меѓутоа, во однос на третманот на коронавирусот, дури се пие по 2 кутии сумамед и потоа плюс се дава панцеп. Нели е тоа премногу? Дали мора тоа така да биде на вистина во третманот и во лекувањето? Мора ли толку антибиотици да се испијат? Антибиотиците би требало да се употребуваат согласно индикација. Тоа значи да ако имаме бактериска суперинфекција или секундарна инфекција. Значи вирусот е примарната инфекција и таа прави оштетување на белодробното ткиво и системски промени кои што најчесто се однесуваат на внатрешноста на крвните садови. Меѓутоа генерално првично оштетувањето на белите ткиви како такви оштетени се добра подлога за развивање на секундарни бактериски инфекции. Во одредени случаи дури и ние, водејќи се пред се во основа на клиничкото индивидуално искуство, знаеме да препишеме антибиотици иако се уште се работи за вирусна инфекција, меѓутоа превентивно, доколку знаеме дека таму постои добра подлога за да се развие бактериски инфекции. Најчесто и во таквите случаи двојбата да не препишеме антибиотици, односно истите да не ги дадеме, е многу поголема од тоа да бидеме за тоа да ги дадеме. Вирусната инфекција во принцип не се лекува со антибиотици и во најмала рака, кажано, злоупотребата на антибиотиците која што се случува посебно во ова коронавирус ера,
ќе ни донесе посткорона вирус ера, која што ќе биде проследена со многу резистентни соеви на бактерии. Пред се тука се мислам на бактериите кои што се секојдневно проблематични за нас, како што се стрептококите и стафилококите, и кои што ќе нема да можеме соодветно да ги третираме. Нема тоа да биде проблем само за нас, иако знаеме дека во нашата земја практично таа злоупотреба на антибиотици беше пресилна. Имаше една статистика каде што се излезе со десетици илјади препишани сумамеди и панцефи кои што се даваат на пациентите, и тоа беше сосема погрешно, доколку позади тоа не постои точно медицински докажана индиција, односно бактериска инфекција. Дали ќе биде тоа лабораториски, дали ќе биде тоа радиолошки исследувања кои што ќе покажат на тоа дека има бактериска инфекција, меѓутоа да постои некој цврст доказ позади кој што ќе имаме било што за што ќе можеме да се фатиме и да кажеме, дечки, мора тука да имаме антибиотик, дајте го антибиотикот, тука ви е потребен. Меѓутоа не е тоа ситуација која што на тој начин барем лекарите кои што требаше тоа да го ординираат, го проследија. Но дали давате антивирусна терапија еве во болнички услови? Мора ли да? Реално антивирусна терапија за коронавирусот наменета нема. Нема. Меѓутоа еве се извинувам што ја прекинувам. Веќе одлучија ивермектинот да се користи како Одлуката, да, се разбираме. Одлуката да се користи еден лек не значи дека лекот е ефикасен. Значи, ивермектинот е докажан во повеќе студии кои што најчесто се правени во Индија, неколку од нив се направени во исто согласно индиски податоци надвор од Индија. Една интересна студија беше направена во Израел. Меѓутоа таа студија која што започна во март месец требаше да биде завршена во октомври месец, не заврши позади што стојат одредени причини. Меѓутоа и во таа студија каде што ивермектинот требаше да биде користен за лекување на пациенти кои што имаат пред се блага или лесна клиничка слика од болеста, овој лек кој што требаше да се очекува да биде магичниот лек за болеста, по студијата која што уште еднаш ќе повторам немаше своја дискусија, свој заклучок, се докажа дека може да биде и лажна надеж, а не магичен лек. Затоа што се уште не постојат силни докази дека ивермектинот, лек кој што се користи за лекување на одредени паразити како што е стронглидиазата, и не е наменет за лекување на вируси, не на коронавирусот, може да биде посебно во комбинација со некои лекови како што е доксициклинот и цинкот, да биде наменет за третирање на болест. Така да антивирусната терапија која што ја споменавте, во конкретниот лек представува магичниот третман кој што се уште не е докажано ефикасен во лекувањето на COVID-19 и кој што се уште внимателно треба да биде проследен и со одредени клинички истражувања со цел точно да биде докажана неговата ефикасност. Единствениот магичен лек кој што ќе може да го промени курсот на оваа криза е вакцината која што ја очекуваме во наредниот период. Да, подоцна за вакцината ќе ве прашам. Сега би сакала да ве прашам дали имате сознание зошто и од што зависи тоа што некои пациенти го поминуваат со никакви симптоми, а се позитивни, некои со благи симптоми, некои средно тешки, а за жал некои фатално. Што е главната причина за како да кажам, различното развивање на текот на болеста кај секој од овие позитивни пациенти? Прво и основно, треба да знаеме дека постојат три основни критериуми кои што се основни предиспонирачки критериуми за развој на критична болест, односно на тешка форма на болеста, а тоа се возраста. Колку сте повозрасен, толку имате поголема можност да заболите од тешка форма на болеста. Вториот критичен предиспонирачки фактор е имунитетот. Така. И третиот фактор е дебелината. Сега кога би се осврнале на вториот, односно на имунитетот, ќе треба да кажеме дека секој од нас си носи своји индивидуални генетски и фенотипски карактеристики, кои што го дефинираат човекот каков имунитет има во однос на не само таа болест, туку и во однос на сите болести. Меѓутоа конкретно во однос на тоа како реагира организмот на коронавирусот,
има една така наречен синдром на цитокинска бура. И тој синдром на цитокинска бура предизвикува ослободување на медијатори во воспалителните процеси, во имунолошките процеси, кои што се ослободуваат во толку голема количина што предизвикуваат масовна деструкција на органите каде што не би требало нормално да ја предизвикуваат. Значи постои два типа на имунитет. Едниот имунитет е хуморален, односно е имунитет од крвта или имунитетот од антителата, како што ние го знаеме, познатите IgM и IgG антитела, барем од оние серолошки тестови кои што толку често се дискутирани во изминативе 12 месеци. И вториот е клеточниот имунитет, односно со те клетките те лимфоцитите кои што обезбедуваат имунитет на еден прецизен, така наречен снайперски начин, ги детектираат точно вирусните клетки и ги убиваат. Меѓутоа, кога имате активација на цитокинската бура, тогаш немате прецизно уништување на вирусните клетки, туку и на сите оние здрави клетки од организмот. Јакиот имун одговор, што не мора во превод да значи силен имунитет, тоа значи имунитет кој што има дефицит да ги препознае точно оние партикули, односно вируси кои што му наштетуваат на организмот, па затоа масовно прави уништување на сите органи, е основата зошто одредени пациенти имаат тешка клиничка слика кој што се развива цитокинската бура, а останатите пациенти тоа не го поминуваат. И тоа би било онака наједноставно, без да се навлегува во микроелементи и биохемиски процеси, зошто одредени пациенти имаат потешка клиничка форма на болест. А крвната група има ли улога досега? Имате ли некој што Многу често го добивам тоа прашање. Бидејќи некако се споменуваше многу околу тоа уште од почетокот кога започна епидемијата. Точно, меѓутоа се уште нема релевантно испитување кое што ќе можеме да се потпреме, а ќе ни покаже дека крвната група би имала некакво влијание врз основа на тоа како понатаму би се развивала болеста. Впрочем, и со текот на времето, како што и конвалесцентната плазма беше еден од начините за третман на оние кои што беа заболени од коронавирусот, видовме дека барем и оние кои што ги следат социјалните мрежи може да видат дека во различен дел од денот се барат различни групи на конвалесцентна плазма, со цел да може да се дадат, односно да се донираат затоа што се потребни као одреден пациент. Меѓутоа честопати во некои случаи и тоа не помага, за жал. Конвалесцентната плазма исто по студиите кои што ги имаме се докажа како релативно неефикасен третман по лекувањето со COVID-19 и истиот е отворен во најновите протоколи кои што се и од Роберт Кох институтот и од Хрватското здружение на лекари и инфектолози, па дури и од останатите посериозни протоколи кои што се насочени во лекувањето на COVID-19. Доктор Слате, оние кои што се, ајде сега подоцна ќе ве прашам и за она што вие што го работите секојдневно, меѓутоа многу од пациентите се лекуваат дома со некои средно тешки симптоми, па како што кажав, пијат повеќе антибиотици и така натаму. Практично им треба 3-4 недели веќе да на некој начин да почнат да функционираат. И тоа исто не може да функционираат како што функционирале преходно. Немаат, се чувствуваат изнемоштено, се уште се чувствуваат многу, како да кажам, да кажам затруени во смисла со премногу лекарства, во наводници. Самите испитувања на крвта покажуваат дека покачани имаат АСТ, АЛТ на црниот дроб од сите тие лекарства. Како треба тие во овој период од кога веќе ќе се заведат како здравени, што треба да прават? Како да дојдат некако на себе? Дали треба повторно да прават некои контроли на 2-3 месеци за да видат дали е се во ред со здравето, дали може да предизвика вирусот се некои компликации по нивната здравствена состојба? Имате ли некои сознанија досега од сето она што го слушате? Она што можеме ние да го заклучиме од начинот на кој што се развива болеста е дека предизвикува сериозни промени на белите дробови. И тие промени на белите дробови ќе предизвикат функционални пореметувања. Преќе се мисли во начинот на кој што се разменуваат гасовите на ниво на белите дробови. Меѓутоа, се уште не можеме да
го изанализираме процесот поради тоа што начинот на кој што може тоа да се диагностицира е со користење на едноставна процедура во пулмологијата, тоа е спирометрија, или малку посложени како што е дифузија на гасови или бодиплетизмографија, со цел да може на тој начин да докажеме колкаво е оштетувањето од функционален аспект на белите дробови кај оние кои што прележале ковид. Многу е проблематично пред се поради тоа што спирометријата е метода каде што дисеминацијата на честичките на флигеловите капки, па со тоа потенцијално и на вирусните честички е зголемена затоа што дувате под максимален капацитет, вашиот експириум е максимален и во опасност ги доведувате оние кои што го прават тоа испитување. И од тие причини и секако во светот внимателно и се уште се изнаоѓаат начини преку биолошки филтри или преку изолација на тие простори каде што ќе се прави спирометријата да се овозможи тоа да функционира, а да биде безбедно за оние кои што го вршат испитувањето. Во наредниот период кога ќе имаме најверојатно малку порелаксирани здравствени системи, кога ќе можеме повише амбулантски да се посветиме на пациентите кои што имаат прилежно корона, можеме да ги изанализираме последиците, ние како здравствен систем збориме. А она што светските искуства го говорат, воопшто не дава надеж дека рехабилитацијата од кај прележаните, кај оние кои што прележале COVID-19, и тоа пред се мисли на не оние асимптоматските, оние кои што имале лесна форма на болест, иако кај нив се очекува исто така да имаат одредени функционални промени, кај оние кои што имале потешка форма на болест и критична форма на болест, каде што дошло до сериозно оштетување на белодробното ткиво. Таму може да се очекуваат и процеси на фиброза, која што фиброза може секако да ја наруши функцијата на белите дробови, и тоа да биде причина за еден долготраен процес на заздравување, па дури може да се размислува и за тоа дека тоа ќе биде иреверзибилен процес, односно оштетување кои што многу тешко или речиси никако нема да може да се вратат во првобитната состојба. Но во секој случај препорачувате некој ако не следи, ако се пронајде во што го говориме, да на некој начин ги направат овие испитувања за кои што кажавте, нели спирометрија во однос на белите дробови. Без разлика дали ќе ги направат испитувањата, извинете што ве прекинав, меѓутоа без разлика дали ќе ги направат испитувањата во Институтот за физикална рехабилитација што е во Козле, веќе интензивно се работи на програмата за рехабилитација. Пред се тука се мисли на пулмолошка рехабилитација на пациентите кои што прележале COVID-19, и без разлика на тоа дали можете или не можете да ги направите тие функционални испитувања за да докажете дали имате намалување на функцијата, би требало тој процес на рехабилитација кој што сега е овозможен за сите оние граѓани кои што прележале COVID да биде искористен во системот и да си дадат шанса за побрза рехабилитација. Има случаи во светот каде што рехабилитацијата од COVID-19 трае со месеци, не недели, месеци. И се уште луѓето кои што прележале COVID во тешка или во критична форма, а порано биле здрави и можеле навистина да се занимаваат со одредени спортови, не можат реално да се вратат во нормалниот живот кој што го живееле пред да бидат заболени од COVID-19. Причина повеќе апел до нашите граѓани и до гледачите сепак да или сериозно да го сватат ова на вистина, да бидат дисциплинирани, да ги почитуваат сите оние мерки за кои што се бара нели од нас, а препорачани од Министерството за здравство и владата. Дали сите оние кои што имаат прележано COVID-19 со средно тешка и тешка форма имаат антитела? Или нема правило? Дури и тие кои што прележале средно тешка и тешка форма на болеста, па дури и критична форма на болеста, после серолошките испитувања не секогаш докажале дека имаат висок титар на антитела. Тоа не е правило, меѓутоа не смееме да заборавиме да споменеме дека постоењето на антитела, односно на тој имунитет кој што е серолошки, кој што е хуморален, кој што доаѓа од крвта, не е единствениот имунитет, постои клеточен имунитет, кој што се уште не е докажан и се уште не постои точно утврден начин како се дефинира и на кој начин функционира. Луѓе кои што не имаат висок титар на антитела, се уште не се реинфекцирани од коронавирусот, иако имаат докажани епидемиолошки контакти кои што би можеле да бидат основа за при експозиција за секундарна реинфекција.
меѓутоа кај нив се уште не се има случај на тоа. Во принцип има исто истражување на Роберт Кох институтот, направено во една област во Германија, каде што се тестирани практично сите оние кои што биле докажани како позитивни на коронавирус и оние кои што развиле антитела во однос на коронавирусот, после неколку месеци кај истите, односно кај 40% од тие кои што биле докажани дека имале позитивна серологија во однос на коронавирусот, веќе било докажано дека немаат антитела кои што би можеле да го сочинуваат некој морален имунитет на организмот, што е исклучително важно за тоа што тоа практично значи дека секој втор кој што ќе има антитела создадено кон коронавирусот, после одреден број на месеци неговиот број на антитела се преполовува и практично во одредени случаи не е ни доволен за да може да спречи да имате реинфекција. Так, во ова го нагласувам бидејќи многу од оние кои што прележаа корона сметаат дека веќе нели ја прележале короната и готово. Не може нели ништо да се случи, меѓутоа секогаш треба да се биде предпазлив, уште повеќе што се потенцираше дека сите оние кои што прележале корона имаат сега ослабен имунитет, па може нели да се накалемат и некои други дополнителни вируси, сезонски грипови така натаму. Треба во секој случај да бидат внимателни и да се пазат исто како нели и да не прележале коронавирусот. Се со цел да се заштитат и себе си и своите блиски. Дали е возможно, еве веќе кога сме кај овој момент, и дали имате случај да некој бил позитивен и повтор пат веќе се заразува со коронавирусот? Да, низ моето лично искуство имав можност да сретнам случаи за кои што во одреден период, и тоа во почетните месеци, таму некако во периодот на март, април, мај, луѓе за кои што еднашка веќе беше докажано дека биле позитивни на коронавирус, повторно да се случи кај нив реинфекција во овие изминати неколку месеци, истите да развијат повторно симптоматологија која што е карактеристична за коронавирус и на ПЦР тестот се докаже дека се повторно позитивни. Тоа не е само случај кај нас, тоа е случај во светот, се случи за прв пат месечини пред 3 месеци во Хонг Конг, кога на еден 33 годишен граѓанин на Хонг Конг по втор пат и генетски му беше докажано дека е реинфициран со коронавирус и иако беше со друг тип на коронавирус, поради тоа што овој коронавирус има одредени мутации кои што се случува, едната од нив беше во јули месец и таа е познатата D614G мутација, меѓутоа откако тој 33 годишен граѓанин на Хонг Конг се реинфицира, некако и надежта за долготраен имунитет која што сите ние ја имавме, пред се тука мислам и на швеѓаните, поради тоа што тие беа земјата кои што го промовира. И тие веќе сега не се толку оптимисти, да. Да, ја промовира идејата за колективен имунитет преку прележување на болест, односно масовно ширење на вирусот, инфицирање на граѓаните, така да ете во Хонг Конг згасна и таа надежда дека на тој начин ќе може да се стигне до колективен имунитет. Вирусот постојано мутира. Една од последните информации која што ја добивме од Англија, која што сега се наоѓа под сериозен надворешен карантин, значи луѓето кои што живеат во околните земји и политиките кои што се водат, државите кои што водат политика во однос на тоа како да го заштитат здравјето на тие земји како што се Франција, Данска, Белгија, Холандија, веќе ги затворија границите со Англија пред се поради појавата на нова форма на мутиран вирус кој што е значително поинфективен, односно полесно се пренесува, па дури некои пресметки кои што се инвитро направени покажуваат на тоа дека 70% е полесна преносливоста на таа нова врста на мутиран вирус која што веќе е застапена во најдоминантна форма на вирусот во Лондон, а веќе се шири во останатите се шири, да, и тоа сакав јас да кажам. И последно нешто што слушнав еве во приватната клиника Жан Митрев, сега веќе испитуваат секвенции од SARS-CoV-2 да видат дали кај нас има некоја мутација. Се надевам дека нема да има и кај нас нели повторно некоја нова мутација на коронавирусот. Дали граѓаните кои што се позитивни на коронавирусот и пост од кога веќе ќе се заведат како здравени, треба се уште да внесуваат витамини кои што ќе им овозможат опоравување од сето ова? Внесувањето на витамини, односно суплементи во исхраната е нешто што треба да биде пракса. Да, дали тоа ќе го правите преку
начин на здрава исхрана или ќе го правите со однесување на вештачки суплементи, како што се сега оние најпознатите витамин D, витамин С, цинк, селен, магнезиум, омега, масни киселини, сето тоа е во насока на подобрување на оксидативните процеси во организмот и подобрување на имунитетот на организмот во целост. Постојат дневни препорачени дози и би сакал, кога веќе разговараме за употребата на суплементи, да разговараме за препорачаните дневни дози на суплементи. На секој суплемент кој што ги употребувате, дали е витамин D, витамин С, дали е цинк, дали е селен, магнезиум или останато, постои точно одредена препорачена дневна доза. И доколку сакате да не си наштетите себе си, би требало таа доза да ја почитувате. Прекомерното однесување на витамини предизвикува одредени промени во организмот кои што нема да се одразат драстично на вашето здравје, меѓутоа ќе направат одредена симптоматологија која што ќе го намали квалитетот на здравјето кое што го чувствувате. Ќе имате омалаксаност, ќе имате главоболки, ќе имате вртоглавици, ќе имате гадење, можеби имате повраќање во одредени случаи и затоа внесувањето на витамините треба да биде пред се внимателно, за да имаме толку доволно колку што ни требаат, за да имаме корист од нив, да немаме ексцес, односно да немаме вишок за да ни прават дополнителни проблеми. Споменавте вакцините, не знам, некако работите кај нас, некако ќе чекаме од соседите најверојатно првите дози да стигнат. Меѓутоа, според вас, која е од овие вакцини сите кои што се нудат, нели, кои што веќе се изработени и кои што се пласираат, која е за вас, така речено, ајде сега да не кажам најбезбедна, него која е најдобра? Некако се говори дека руската Спутник, барем според она колку што јас можев како новинар ве истражувам, читам и јас постојано како и вие, се вели дека таа е една од најдобрите. Што се подразбира кога ќе кажеме најдобра? Дали тоа е вакцина со најголема ефикасност? Дали е тоа вакцина со најбезбедна, која што има најмалку контраиндикации? Дали е тоа вакцина која што предизвикува најдолготраен имунитет? Значи, тука се различни елементи кои што треба да ги разгледуваме. И ако ги разгледуваме вакцините врз основа на овие три елементи кои што ги споменав, јас нема да можам да направам дистинкција помеѓу вакцините. Дури кога би ја ставиле во дискусија вакцината на AstraZeneca и на Оксфорд, која што има најмала ефикасност со сите овие вакцини, не треба да заборавиме дека таа вакцина е испитана на 23.000 испитаници, дека додека е испитувана, не се пријавени сериозни нарушувања на здравјето, односно се појавиле симптоми кои што се во насока на тоа да има симптоми како резултат на активирање на имунолошкиот систем во форма на блага главоболка, на малаксаност, на благо покачена телесната температура. И тоа се сосема прифатливи, несакани ефекти од било која вакцина. AstraZeneca и Оксфорд вакцината е вакцина која што имаше најмала ефикасност. Нејзината ефикасност се сметаше дека е помеѓу 60 и 70%. Меѓутоа, и таа вакцина, која што е многу слична на вакцината на Спутник, и двете вакцини, и Спутник и AstraZeneca Оксфорд вакцината, се вакцина која што има носач аденовирус, земен од мајмуни, тоа си има своја причина. Значи нема некој да помисли дека тоа е нешто страшно, затоа што аденовирусот е земен од мајмун, напротив. Мајмуните се онака најслични организми со нас, меѓутоа премногу малку заболуваат од вируси кои што се слични, кои што се штетни за човекот, меѓутоа не се штетни за мајмуните, така да во случај да биде внесен тој аденовирус како носач на РНК пораката која што ќе биде содржана во вакцината, нема да биде препознаена од имуниот систем, истото да биде уништена, него ќе биде соодветно примена и ќе создаде антитела, така да тоа е во основата зошто носачот е направен од аденовирус од мајмун. Во секој случај која и да е вакцина, значи велите дека секоја си има свој добар ефект, така. Секоја вакцина има сосема соодветен ефект, па дури и тие што имаат најслаба ефикасност, и тие ќе можат да имаат соодветен ефект. 70% ефикасност која што може да биде значително олеснување за превенирање на 70% од населението кој што ќе прими вакцината. Ако примат кај нас, да кажеме, 20% од населението вакцина, 70%, тоа значи дека некако околу 15-16% од сите оние што ќе примат вакцината веќе ќе имат
апсолутно создаден имунитет кон болеста и ќе бидат на некој начин имунизирани, отпорни на болести, нема да повеќе да вршат трансмисија на вирус. Так. Докторе, ни предстои за 2 дена, 3 нова година, потоа Божик, Бодици и така натаму. Сметате ли дека може да се појави пак зголемување на бројките ако граѓаните не ги почитуваат оние мерки за кои што постојано и ние апелираме или апелираат и надлежните и постојано се зборува по медиумите? Мислам дека тоа зборување по медиумите, дека престојните новогодишни божични празници ќе бидат клучни за тоа како понатаму ќе се одвива статистиката во однос на тоа колку ќе имаме позитивни од коронавирусот. Мислам дека имаме ефект. И тој ефект се гледа во бројките кои што денеска ги имаме, а бројките се значително намалени. Мислам дека совеста кај луѓето веќе е подигната. Мислам дека не постои практично човек во нашата држава кој што не познава некој, во најмала рака не познава некој, или на кој што некој од поблиското семејство веќе не бил позитивен или имал некоја форма на болеста. Не збориме за асимптоматски, некои кои што имаат асимптоматска форма на болеста и кои што ќе поминат лесно низ болеста, многу тешко дека ќе ја разбудат својата собствена свест како резултат на тоа што биле веќе позитивни. Меѓутоа, некои што имале било каква симптоматологија веруваат дека болеста е реална, дека може да се јави практично кај секого. Имавме случаи на смртни случаи на луѓе кои што беа премногу млади. 22 години, 25 годишни. Луѓе за кои што до предизвестно време, пред неколку месеци се мислеше дека се имуни имаат имун организам, имаат можност силно да се борат со болеста и никогаш да немаат смртен исход. Меѓутоа и тоа се случи. Сметам дека ова ескалација на кризата која што пред се однесуваше на преполнување на болниците доведе до тоа да се разбуди свеста кај граѓаните. Она што и ние како стручна јавност постојано се обидувавме да го потенцираме е опасноста која што нема да поштеди никого, без разлика на возраста, кога ќе бидете заболени од COVID-19. И овие бројки сметам дека пред се должат на едно будење на јавната свест. Да се надеваме дека така ќе биде. Тука сме повелете. Ако е тоа така, тогаш навистина можеме да кажеме дека во наредниот период новогодишните празници и божитните празници ќе можеме да ги поминеме во домашна атмосфера, внимавајќи пред се на сопственото здравје, а со тоа внимавајќи на здравјето на нашите најблиски. Семејството беше и од секогаш било основа каде што се случуваат сите добри работи. И иако е најбитната работа на светот, меѓутоа враќањето кон семејството во овој момент не значи само почитување на семејството, туку почитување и грижа за сите останати, не само во вашето семејство, туку и останатите. Поминете ги овие новогодишни празници со семејството и верувајте дека тоа ќе биде од голема корист и за сите оние што ги познават. Доктор Злата, јас кажав и на почетокот, вие сте директно вклучени во работата на интерните клиники, поконкретно на клиниката за неврологија и дерматовенерологија, поправите ме ако грешам. Секојдневно влегувајќи во како да кажам во тој небезбеден простор или црвена зона како вие го нарекувате, стравувате ли за своето собствено здравје? Што ви дава најмногу сила да го пречекорите, да пречекорите таа линија? Што ви дава сила да издржувате секој ден? Очигледно дека навистина изминативе месеци не беше лесно и се уште не е, нели? Да се надеваме дека како што кажавте и вие и ќе проложи трендот на намалување, па да можете и вие малку да здигнете. Што ви дава најмногу сила? Да, стравот кој што го спомнавте постои секој ден. Секој ден кога влегуваме во таа црвена зона го имаме стравот. Се сеќавам буквално на секој ден кога сум ја пречекорил таа линија на црвената зона. Значи постојат 3 зони: зелена зона каде што практично сте најбезбедни, жолта зона на деконтаминација и црвена зона каде што се сместени пациентите со COVID-19, каде што е силна експозиција на вирусот. Секој пат кога ќе ја пречекорам линијата помеѓу црвената и жолтата зона, секогаш се јавува тој страв. И тоа веројатно никогаш нема да згасне. Затоа што не можете да бидете сигурни во заштитната опрема што ја имате. Постојат примери на наши колеги кои што
без разлика на тоа што сите ја користиме истата лична заштитна опрема, истите маски, истите визири, истите скафандери, нема посебна опрема за мене, а некоја сосема друг тип на опрема за мојот колега или за мојата колешка. Одредени наши колеги, без разлика на тоа, се заболеа од коронавирус. Така да стравот постои. Меѓутоа, она што нас ни олеснува во процесот на тоа да го победиме стравот е работата. Во моментот кога ќе почнеме да работиме, забораваме на стравот, затоа што на тој начин се тргаат мислите. Се тргаат мислите од стравот и више се повеќе фокусирани на тоа како да ја подобрите терапијата, како да проверите која дијагностичка мерка треба сега да ја спроведете, каква е лабораторијата на секој пациент. И тоа ве дефокусира од стравот. Веројатно кога ќе излезете после од црвената зона, повторно се враќате стравот. И тоа не е правило дека секогаш е така. Некогаш задоволството од тоа дека добро сте завршиле работата ви трае и малку повеќе, па кога ќе излезете низ жолтата и зелената зона, се уште се сеќавате на пациентите кај кои што нешто сте променили и очекувате да видите ефектот тоа што сте го направиле. И начинот на кој што функционираме, веројатно и Господ има свои патишта по кои што не праќа. И по тие патишта, колку и да ни е тежок повикот кој што го имаме, кога се работи за човечки живот, многу е полесно да го победите стравот. Веројатно тоа е вистинскиот одговор на вашето прашање. Так. Доктор Злата, ова е причина повеќе сите оние кои што не следат, нели, се со цел разговараме и го пласираме ова како информација да делуваме уште повеќе на нашите граѓани овие престојни празници за кои што многу се говори, како што кажавте, да ги поминат одговорно и уште повеќе да ги почитуваат мерките. Вам ви благодарам, ви посакувам добро здравје, да се чувате, а во следнава година посакувам веќе да не работите во ковид центарот, па да дојдете во студио да поразговараме за некоја тема околу пулмологијата и што ќе ви биде ваша нова специјалност. Посакувам да ви се оствари желбата и навистина наредната година да ни биде полесна, да ни биде безковидна година, каде што ќе можеме да разговараме за други теми од областа на медицината, нека биде било што од пулмологијата, меѓутоа овие болести за кои што немаме конкретна терапија и кои што ни изнамачија во изминатите 12 месеци да ги забораваме. Ви посакувам навистина многу среќа, многу здравје пред се и наредната година да се гледаме почесто во некои поинакви и без маски. Доктор Злата, ви благодарам, ми беше навистина задоволство, ве оставам во добро расположение, одморите се и уште еднаш чувајте се. Ви благодарам исто и вие. Почитувани гледачи, тука некаде ќе ве поздравам и јас за денес. Ви благодарам за вашето внимание. Ова беше последно издание за ова 2020 година на ваш термин. Секако се гледаме во новата, а до тогаш ви посакувам добро здравје, да се чувате и поминете ги како што и велат, нели, од владата, одговорно празниците.